Kulturno-umetničko društvo Kirila Pećinovića od TRC aktivno rabotio veke 2,5 godini vo izačuvanje na folkloroti. Naša tam tradicija ne napred tuka od Tatovskoj kraj, pa potoa od celata naša država. Во моментов културно-уметничкото друштво број 70 членови на возраст од 4 па се до 20 годишна возраст. Нашето културно-уметничко друштво учествуваше во овој изминат период на повеќе манифестации и концерти, каде што успеавме да земеме неколку награди, сертификати и признанија во областта на фолклорот и традиционалното пење. Во рамките на манифестацијата Денови на Кирил Пејчинович, која е во целосна организација и реализација на културно-уметничкото друштво Кирил Пејчинович од ТРЦ, на 13 мај во духовниот центар во селото Лешо ќе се одржи кратка презентација на едно оро кое потекнува од селото ТРЦ, а во едно учество ќе земат и пеачките групи од културно-уметничкото друштво. На 14 мај во сабота во спортската сала на основното училиште Кирил Пејчинович во ТРЦ ќе реализираме концерт посветен на Кирил Пејчинович. Концертот започнува во 18 часот и покрај учеството на културно-уметничкото друштво Кирил Пејчинович во ТРЦ, учество ќе земат уште неколку културно-уметнички друштва надвор од нашата држава. Тоа се културно-уметничкото друштво Врелац од Вранска Бања, културно-уметничкото друштво Симонида од Ранилук, Косово и македонското здружение во Белград Кирил Пејчинович. Воедно ги поканувам сите љубители на фолклорот да дојдат, да ги подржат нашите млади уметници и да придонесат во ширењето на нашата фолклорна традиција во Долни Полог.